Штипјанката Марика Андонова троши струја за три, а четири месеци ѝ доаѓаат сметки за 6000 денари. Еве веќе четири месеци ми иде по 6000 денара, а непотрошена електрична енергија, висока. А јас се греам, 5000 денара давам само за дрва. Ја 6000 денара давам исто за струја. А не се греам на струја, туку се греам на дрва. За овој проблем таа во ЕВН реагирала денеска, но таму ја дочекала крајно лош однос на вработените. Од дистрибуција не сакат да ме оправат, едноставно дискриминација ми водат. Не сакат да ме сослушат, го барам директорот да се сретнам со него, да ја разгледаме ситуацијата, да видиме зошто тоа е така. Сметките од 6000 денари за Андонова се голем товар, бидејќи таа живее од социјална помош од само 9000 денари месечно. Ве молам, со мали приходи, ово вака не бива. Ние од социјално, од Заводот за вработување. Немаме други приходи со 9000 денара. Телевизија Стар реагираше до надлежните во ЕВН, кои став за случајот рекоа дека ќе го соопштат во текот на идната недела.